Поздрав, фамилио, јас сум Никикс, добро дојдовте во ново видео. Денеска, луѓе, лол, се помешав одма на почеток. Денеска, луѓе, правиме реакција на Благадуша, Каде да те најдам, треба да имам едно изненадување за вас. Тадам! Какво изненадување беше ова, значи, Шеширчева се вратит, Шеширчево се враќаат во шема, Никикс популарен заради едно шеширче. Така да, фолоунете ме брзо на Инстаграм доколку сакате да ми гледате голи слики. Брат, колку се шегувам. Така да, прво да кажам, што не ми се свиѓа во реакцијава, јас ќе си го кажам, тоест во песнава, јас ќе си го кажам, после немој некој да ми кажи: „Никикс, брат, ти си хејтер. Никикс, брат, ти не знаеш да реагираш, ти не знаеш да оцениш.“ Идемо! Овде ми се гледа дали штава, ма да пушите. Океј. Прво, битов е, значи, екстра, екстра е битов, нема тука грешка, така да спотов, гледам на почеток дека има добри, ама добри транзиции, така да прилично добри транзиции. Тарара. Одма флексење као, демек возиме со 120-ка. Грешен сум, не ме чепкајте. Иначе, ја слушнав песната. Ја слушнав песнава, ама не ја слушнав цела, затоа што бев во типот на, некако глупо ми звучеше и не ја слушнав цела, значи, да се разбереме. Сега дали може љубов да ти крадам, да бидеш само моја, од мисли не те вадам, сѐ што имам, што е мое, само тебе да ти дадам. Кажи, кажи, кажи сега, кажи каде да те најдам, дали може сега, дали може љубов да ти дадам. Иначе, никој па нема ми е јасно, никој па нема ми биде јасно шо прават јутубериве во баш попрофесионални песни. Зошто затоа го викам? Тоа што Благадуша од нигде никаде прави песна за некоја женска, а мислам за некоја женска. Така е за љубов, буквално, као за љубов нешто снимана песнава, а буквално тој нема ништо снимано такво видео за љубов, сеќаш, ако, на пример, сега јас направам тажна песна, а немам никаква врска со таа тажна песна, сеќаш. И тоа мислам дека е една грешка што јутубериве се мешат во баш професионалниве пеачи, со она, знаеш. Само моја, од мисли не те вадам, сѐ што имам, што е мое. А иначе песничево вози. Само тебе да ти дадам. Прво, што забележувам е аутфитов на дачково, на Благадуша, на Селена Душа. Океј, ќе го искршам панчево. Океј, што забележувам, значи, аутфитов. Црвено капче, црвено на као блуза некоја, така да, океј, ми се свиѓа тоа што размислувал на аутфитов, ми се свиѓа тоа што као во типот на џипче позади, Гучи, едно друго, добро е тоа. Ти си моја. Е, и овде исто, Суприм, сино капче, сино на, као блуза некоја, и ми се свиѓа што размислувал за тој детал. Таа добра вила, секоја вечер си облечена во свила. Колку те сакам, една си ми мила. Ако си со мене, ти најсреќна би била. Види моја, барем една вечер, верувај, за тебе срцево ме пече. Чуди, престани. Има добар микс и мастер. Нема толку бек вокали, или јас пак не ги слушам се, реално, не ќам да хейтам, да критикувам тука. Мада е многу, ама многу е океј песничево, така да еден плюс за тоа. Спотов да се би го оценал од 0 до 10, седмица или осмица, мада осмица, да не бидам кретен, така да осмица. И да ми правиш вака, тоа што ми си. Затоа што има транзиции, тоа ми се свиѓа многу, од еден на друг прелаз. Имат све, колор корекција и све што треба за еден спот, така да осмица. Можело мој секој пат подобро и затоа давам осмица или пак деветка, така да може понатака ќе накачам. Моја за мене мака, дали во твоето срце за мене има место? Кажи ми сега, мила, утеши ме со нешто. Помислата на тебе ме гуши многу често. Многу ми значиш, мила, ти си мој. Има многу добри кадри. Значи, знам дека застанувам јас на секои 15 секунди, ама гениалецот мора да каже буквално нешто за спотоиве. Нема, нема, нема како тебе, нема друга. Не ми е гајле сега што за тебе се ругам. Ти дај ми мене сега само еден знак, за да тргнам во ово да те освојам, мила. Многу машки се палат на тебе, но ти ќе си моја, нив кој ги ебе. А нив, а нив, а нив кој ги ебе. А нив, а нив, а нив кој ги ебе. Кој ги ебе, кој ги ебе? До сега песничево е, значи, гром, реално, реално е гром. Прва песна што многу ми се свиѓа од Благадуша, реално, реално ви кажам, значи, иако снимав со него видео, прва песна што толку ми се свиѓа. Кој е? Кажи, кажи, кажи сега, кажи каде да те најдам, дали може сега, дали може. да ти дадам. Да бидеш само моја, од мисли не те вадам, сѐ што имам, што е мое, само тебе да ти дадам. Кажи, кажи сега, кажи каде да те најдам, дали може сега, дали може љубов да ти дадам. Да бидеш само моја, од мисли не те вадам, сѐ што имам, што Опа! Еден голем аплауз што нонстоп ги менвет овде кадриве. То, значи, плус, плус овде, голем плус. Само тебе да ти дадам. О, не, мислам дека за тебе нема место. Извини што ти досаѓав толку многу често. Ќе барам некоја што нема да ми суди. Ќе барам некоја што знае да ме љуби. А тебе ќе те замолам, те молам, не ме барај, те молам, одје. За песнава нема толку да давам оцени, јас давам она конструктивно за спотов, тамнејл и тоа е тоа, затоа што јас во песни не се разбирам многу, јас правам песни нонстоп од заебанци, мислам, имам една песна баш, онака, баш малце попрофесионално, така кажано. И после ова, дали мислиш дека добро е сѐ? Не, јас ќе ти кажам, верувај дека не е. Може ти Добро е, многу е добро што го смена флоуот некако и гласот и све смена, ама мислам дека не му лежи толку длабок глас. Најде друг, моја, згорам за тебе. Ушти ме повторно сега да трчам по тебе. Кажи ми два-три збора, дај ми сега некој знак, за да можам сега да ти се отворам пак, да ти чекам да ми кажеш одговор, за да кажеш, ајде кажи само да, да, само да, да, кажи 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 само. Многу ми се свиѓаат исто така што кадриве се снимани во паркчи, на многу развеселени места, така да имат од секој кадар што треба да го имат, така да тоа ми се свиѓа. Значи, за спотов деветка се. Кажи само да, да, кажи само да, да. Кажи, кажи, кажи сега, кажи каде да те најдам, дали може сега, дали може љубов да ти предам, да бидеш само моја, мисли не те вадам, сѐ што имам, што е мое, само тебе да ти дадам. Кажи. Тоа било тоа, лајкнете доколку сакате уште шит контент на мојот канал, сабскрајбнете се, јас не сум крив буквално што мене ми даваат луѓе во шит контент. Јас не сум крив, јас денеска би излегол в чаршија, би снимал едно, две, три, пет видеа. Ама луѓе овај ги, она, песни, сега јас не сум крив овде. Така, лајкнете, сабскрајбнете, станете Нигик сем, најака фамилија. И преку тренеркава се познава, дие. Најака фамилија во Охрид и пошироко, а ние се гледаме со тоа видео и р, п, п, и р, р.